спомна Сузана, значи, една од главните работи која што се гледа е тоа во подобрување на корисничкото искуство, не само онлайн каналите, како онлайн канали да има онлайн каде ја нешто да завршам, него тоа да биде брзо и едноставно. Тоа е, добрите услуги навистина бараат внимание на корисничкото искуство, затоа што ако треба системот онлайн да има упатство од макар и две страни, апсолутно неприменлив. Мора да биде интуитивен, лесен и со што помалце можности за корисничка грешка, односно well-lit path, корисникот да клика next, next, next и да ја заврши операцијата. Такво нешто какво што се со повеќето банки веќе имплементиравме, имаме навистина стотици, стотици сметки отворени, нови сметки отворени на еден ваков автоматизиран начин, што ни е особена чест да кажеме дека навистина нашите верувања за вложување во инвестиции, за вложување во ваква услуга се навистина се оствари и имаме веќе 11 дигитални услуги од различни банки кои што се веќе клиенти. Имаме беклог на веќе од некакви седум до осум нови дигитални услуги на останатите или постојните, значи навистина се гледаат бенефитите од еден ваква услуга електронска идентификација посебно, зашто ја спомнувам и мислам дека не е ни доволно да се, мислам, не е доволно еднаш, два пати да се каже, еве ќе повториме, со електронската идентификација имате целосна безбедност дека ги исполнувате потребите за идентификација согласно Законот за АМЛ. Дополнително, податоците се во структурирана форма, лесно може да ги обработувате, складирате и употребувате во рамки на вашите системи. Значи, тука се работи за една навистина услуга која што лесно може да се имплементира технички. И она што кажаме, верификувани податоци за лицето, нешто за што сетот на податоци мислам дека е прилично голем, односно опфаќа доволно податоци за да можат 99,9% од услугите се реализираат без рачен внес на било какви податоци од корисникот.